Тоа што го анализиравме во спортскиот магазин Трибина Немнет телевизија изминатиот период се потврди. Брегалница е 8 лидер на табелата со 55 бодови, при што сините ги искористија ремијата на Охрид и Шкендија Рачиново. Брегалници убедливо со 6-1 го доби Големо Коњари, а пак Шкендија Рачиново одигра 1-1 во Кочине кај Осогово, додека пак Охрид исто така ремизираше играјќи 1-1 против Каменица Саси и всушност рибарите се спаси од пораз од рударите. Скопје успеа да слави на Новаци со минимални 0-1 и брзо се рехабилитираше по поразот во автокоманда од Брегалница. Ваквите резултати ја вратија Беласица во трка барем за бараж, бидејќи Струмичани се на петото место со 48 бодови, имаат -5 од бараж зоната. Беласица убедливо ја доби победа во гости со 0-5. Детонит Плачковица успеа да врзе 3 победи во низа и се врати на 6-то место со 44 бодови со можности за петата позиција, а Радовишани овој викенд со 0-3 го добија Вардар Неготино од Свајарената. Осогово е сега седми со изброј на бодови како и Детонит Плачковица, а пак Новаци се спушти дури на 8-то место со 40 бодови, влегол во резултатска криза со нови 2 порази во низа. Ваквиот момент го искористи Кожев кој со 35 бодови обара зоната, односно на 9-то место со -5 бодови од Новаци, а со тоа се отвара неизвестност дали Кожев ќе стигне до директен опснок. Тетек славеше сигурна победа од 2-0 над Преспи, со тоа што фарите се 10 со 33 бодови, а Каменица Саса на 11-то место со 29 бодови. Во зоната за директни спаѓање нема промени. Вардар Неготино со 18 бодови на 12-то место и натаму математички е во игра за бараж, но теоретски тоа ќе биде тешко. А пак Преспа на 13-то место со 12 бодови, но овој тим ги загуби сите надежи за опснок и во сабота и официјално ќе испадне во трета лига. Останатите три екипи веќе официјално се испаднати во трета лига, како Слогавиници победа кои имаат по 11 бодови и Големо Коњари кој е на ното со само 7 бодови. Веќе следното 25-то коло ќе има нови возбудувања, кое коло може да донесе нови промени во врвот, но и нов лидер на табелата.